Тутунарите најавија бојкот на откупни пунктови на одредени компании поради намалена откупна цена на тутунот. Тутунот се откупува по просечна цена од 187 денари, а тутунарите велат дека во одредени откупни пунктови денеска по строги критериуми за килограм тутун им исплаќаат по 170 денари. До вчера, можам да кажам, од она што се договоривме, како што се почна со откупот, така да се заврши, одредени компании веќе отстапуваат од она договореното. Сега јавно ќе кажам дека Alliance One до вчера имаше една линија, од денеска има строг критериум на проценка на тутун. Тоа сето се должи, слободно ќе кажам, пошто ние сме и членки на Светската интернационална асоцијација, имаме контакти со сите сојузи во Балканов, купиле тутун од странство, многу поевтин, без разлика што има тие да купат 6-7 илјади тони тутун во Македонија. Оваа слика денеска што ја гледам, апсолутно не доликува на откуп на тутун. Без разлика она што кажав дека се договоривме во Министерство за земјоделие, дека откупот како што ќе почне, така да заврши. Денеска сликата е многу друга. Револтот кај тутунарите се јавува и поради тоа што годинашната реколта е над 20.000 тони и е помала од минатогодишната, но е поквалитетна. Поради тоа тутунарите очекуваа дека цената во понатамошниот откуп ќе се зголемува. Ние, Пелагонискиот регион, ќе се договориме, вечер ќе имаме состанок, здруженијата, како понатака од утре ќе настапиме. Дали ќе запреме со откупот на Alliance One или не. Свесно ова го кажувам, затоа што сум тутунџија 54 години. Во моиве години на производство на тутун, ова не се случило, да се менува линија. Значи, незадоволството кај тутунарите е тука што вчера едно, денеска друго. Инаку, досега откупени се околу 15.000 тони тутун, а очекувањата се до крајниот рок да бидат откупени уште 5 до 6.000 тони.